Синоќа спроведениот прв полициски час во источниот регион, некој го сватија ноншалантно и поминува со три евидентирани прекршувања. Од повисоките катови можеа да се видат движења, поготово во доцните часови, јавуваат гледачи на ТВ Стар. Некој од нив, кажаното и го документираа со слики направени само половина час по започнувањето на забраната. Меѓутоа, од вечерва, полицијата милост ке нема за никој. Сите граѓани затекнати на улица во периодот од 21 до 6 часот ке бидат веднаш приведени во полициска станица и санкционирани. Контролата на ограничувањето на движењето на граѓаните ќе ја спроведуваат преку патрулно обезбедување и преку поставување на пунктови на одредени локации на територијата на цела држава. Ве информирам дека лицата кои ќе ја прекршат одлуката на владата за ограничување на движењето ќе бидат спроведени во полициска станица и кон истите ќе се бидат поднесени соодветни пријави. Од друга страна, сите граѓани кои ќе имаат ургентна потреба од лекар можат да се јават на дежурниот број 192 и да најават наменско движење. Истото подоцна ќе мораат да го потврдат со медицинска документација. Во меѓувреме граѓани, но и политички партии, по примерот на други земји од полицијата, бараат јавно објавување и список на сите заболени и изолирани граѓани. Бараме објавување во јавен регистар на имињата и адресите на заразените, како и лицата поставени во домашна изолација, по примерот на Црнагора. Стои во соопштението од Граѓанско-демократската унија. Со сите податоци за овие лица располага Центарот за јавно здравје и доколку за тоа има законски можности, списокот би требало да го објават од таму. Велат од полицијата. Во источниот регион функционираат два центри за јавно здравје, во Штип и Кочани, од каде во врска со оваа иницијатива ни рекоа. Ние сме на исто рамниште со овие барања, но одлуката за тоа мора да ја донесат надлежните институции. Објавувањето на идентитетот е една од клучните мерки за контрола на ситуацијата и превентива од заболување. Досега имаше голем број случаи кога изолацијата беше прекинувана, што внесе вознемиреност, но потенцијално донесе и многу нови случаи на заразени.